Измамените во случајот со купопродажба на автомобили денеска и во наредните денови ќе даваат искази во обвинителството. Полицијата ја поднела кривичната пред 4 дена, откако ги истражила пријавите на околу 20 на измамени граѓани, а обвинителството отворило истражна постапка. Како што информираше МВР, измамникот купувал автомобили од физички лица кои потпишувале договор за купопродажба на нотар. Ден подоцна или истиот ден, измамникот ги препродавал автомобилите, а сумата не ја внесувал во сметководството на фирмата која ја застапувал. Од обвинителството вела дека истрагата трае и не откриваат дали постојат сомнежи дека и други лица се инволвирани во измамата. Надлежен обвинител од Основното јавно обвинителство Скопје издаде наредба за спроведување на истражна постапка за едно лице за сторено кривично дело измама. Во моментов се сослушуваат оштетените лица и се преземаат сите истражни действија за утврдување на фактите во предметот. Велат од Основното јавно обвинителство за 1 ТВ. Осомничениот доби 30-дневен притвор, но измамените ќе мора да го почекаат исходот од постапката за да бидат обештетени. Правните експерти кои ги контактиравме велат дека автомобилите се предмет на кривично дело и не се очекува нивниот статус да биде решен пред самата постапка. Притвореното лице се сомничи дека во изминатите 2 месеца измамило 17 граѓани, што му овозможило да се стекне со близу 80.000 евра. Вчера 1 ТВ објави дел од договорите за купопродажба кои ги потпишале оштетените лица. Измамникот купувал различни марки возила по различна цена, но продавачите не си ги добиле парите.